Наместо борба со организираниот криминал со тутун и цигари, МВР под водство на Јанкуловска ги казни невините земјоделци од село Могила. Наместо соочување со вистинските криминалци кои прават огромен профит на грбот на могилчани, Груевски и Јанкуловска се впуштија во панична акција во која за жал настрадаа чесни земјоделци на кои им беше одземен тутунот. СДСМ остро се спротивставува на решавање на скандалозниот случај со грубо одземање на тутунот од чесни тутунари кои биле наведени на вонзаконско производство на тутун. Владата на Република Македонија итно да најде начин да ги обештети земјоделците од Могила, кои наивно верувајќи на оваа власт, влегле во незаконско производство на тутун од Вирџинија и сега се оставени на цедило и прогласени за виновни од истата таа власт. СДСМ бара веднаш да се најде организаторот кој ги намамил земјоделците од Могила противзаконски да садат од тутун од Вирџинија и истиот да сноси одговорност. СДСМ бара институциите веднаш да откријат дали и кој се е замешан во веројатниот организиран криминал со тутун и цигари. Ние, граѓаните на Република Македонија, кои чесно плаќаме данок кон државата, бараме одговори. Дали и со чие одобрение од врвот на власт одел црниот бизнис на релација Могила, Арачиново, Косово? Кај кого завршувале по 5 милиони и 200 илјади евра годишно од црниот бизнис со тутун и цигари? И крајно, кој избегнувал данок во износ од над 2,5 милиони евра годишно?